Денеска, Одделот за гонење на организиран и сериозен криминал при Министерството за внатрешни работи, во координација со други организациони единици во Министерството, како и Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, спроведоа мерки и активности со цел сузбивање на шесчлена криминална група која што се занимавала со кrijумчарење на мигранти. Главни организатори на криминалната група се двајца браќа од Богданци, заедно со лица од Грција. Имено, со помош на лицата од Грција, мигрантите биле пренесувани на територија на Република Северна Македонија, нелегално, во близина на Струмица, Гевгелија и Дојран, каде што биле пречекувани од членови на криминалната група и со моторни возила биле пренесувани до Кумановско-Липковскиот регион. Таму ги чекало лице кое што било задолжено за нивно сместување, како и понатамошен трансфер преку Република Србија до земјите од Европската Унија. Главно се пренесувани лица по потекло од Авганистан, Пакистан, Ирак, како и од други земји од Блискиот и од Средниот Исток. Цената за пренесување на овие лица преку нашата држава била од 500 до 700 евра по лице. Извршени се претреси на повеќе локации, приведени се четири лица, а едно лице од пред неколку месеци издржува мерка притвор исто така за вакво дело. При претресите се запленети патничко моторно возило, мобилни телефони, како и други предмети кои што се важни за спроведување на оваа истрага. Ви благодарам.